Кој потфрлил во овој случај конкретно? Потфрлиле сите. Од МВР до луѓето кои ги издаваат лиценците, тоа е Министерството за економија. Може ли гневот на родителите да ескалира? Веројатно. Видете, тие се во тешка состојба. Не само тие, сите граѓани во Кочани се во тешка состојба. А доколку имаме селективност, ризикуваме во иднина пак да имаме нешто слично. Дали е тоа пожар, дали тоа ќе бидат сообраќајки или не е ни битно. Што е она што ги спојува во овој момент Таравари и Ахмети? Пристапот на владата, кој секој ден се обидува да ускратува права на албанците, треба да ги спои сите избрани пратеници и да се приклучат кон идејата за предвремени парламентарни избори. Овој дел од вреди, условно кажано, некои од нив се класични уценети измечари и ништо повеќе. На секого му е јасно дека политичката моќ во оваа држава е во канцеларијата на премиерот. Владата ќе биде во една таква ситуација да трча по нови пратеници. Што значи дека не исклучувате ДУИ да влезе повторно на Илинденска број 2? Па мислам дека тоа ќе се случи во такво сценарио. Не верувам дека Путин воопшто некогаш ќе седне на преговарачка маса со Зеленски. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.